Во случај кога осигурено лице ќе се обрати во аптека, оттаму ќе добие одговор или информација дека лекот не е достапен и не може да им биде издаден во одреден момент, постојат повеќе солуции кои што може да се применат во насока на тоа осигурениците да ги добијат потребните лекови и тоа во најбрз можен рок. Првата е аптеката треба да побара информација од друга аптека, дали постои можност пациентот, доколку се работи особено за итен случај, да појде во друга аптека и таму да го подигна лекот на рецептна товар на фондот. Друга солуција е аптеката да направи нарачка на самиот лек за потреби на осигурениците. Во Скопје оди тоа релативно брзо, може би во текот на истиот ден, доколку нарачката се направи предходно. Да напоменам дека целата комуникација за нарачување и обезбедување на лекови оди директно на помеѓу аптеките и веледрогериите. Фондот во таа комуникација нема никакво директно учество, меѓутоа, доколку има потреба, и ве апелираме осигурениците слободно, може и понатаму да ни се обраќаат, за да ние излеземе во пресрет и најбрзо да пронајдеме одреден лек. Особено бидејќи во последен период добиваме информации од како од пациентите, така од аптеките, а и да ја нагласам и соработката со Агенцијата за ликови и медицински средства, од каде што треба да добиваме и добиваме информации по однос на дефицит на ликови на нашиот пазар. Особено ако се работи за подолготраен дефицит. Доколку осигурено лице, за жал, нема услови да го најде и да го подигне ликот на рецепт во аптеките заради подолготраен дефицит, во тој случај фондот овозможува преку постапка за рефундација на средства, која што се спроведува во подрачните служби на фондот, да направи надоместување на средствата за купен лек во странство. Така што има повеќе начини на кои што може да бидат задоволени потребите на нашите осигуреници, што е и наша цел.